Okay, we will just talking. You're in Macedonia almost 6, 7, 8 months. What's the most you like in our country? I like the kind people, very kind people, and a lot of joy, happiness. You see in our country. Yeah, big heart. Big heart, okay. About the music, is it hard to learn the songs? Not hard to learn, but sometimes if there is a lot of lyrics, it takes some time. Okay. About this kind of tradition, how often in Finland, for example, people there have this kind of holidays or similar like that? Well, it's not such a tradition there to gather together like this anymore. But in the past, Тоа е за Ница. Сега, Алекс, стави паричката, стави паричката, Злато. Ајде. Е, така. Ајде. Ајде за здравје за црквата. So, in the past maybe. In the past, maybe. Who knows? I don't meet this kind of gatherings in Finland, where the normal people gather together. Just some, yeah, different kind of groups gathering together. You know. What about the food our people is serving on this kind of events? Do you like it? I love it, yeah. I love the potato salad, it's my favorite. Yeah. Do you like it? Yes, of course. What's your favorite? I was grown with the, how we say, cabbage. Cabbage? Cabbage, cucumber, then you said it, potato. Potatoes. Okay. So Tomatoes? Tomato salad also very good. In one occasion I said that that's why are we so big. Okay. Влатко, ти шо ќе кажеш? Па, тука сме. Често сте сега гости, гледаме во Штип бевте. Па бееме, да, бееме до Штип стигнаваме, бееме у Свети Николе на Раширува се, значи, Раширува се, да. Приказната. Така, тука сме на селска слава моментално у Делчево, село Трамче, кај гости. Често имавме прилика да забележиме дека ве покануваат на вакви настани. Па да, има понуди, има покани и одиме, дека и кога имаме слободно време, кога имаме прилика, одиме за да ги развеселиме малку луѓето, стара музика свириме и така. Сега мора нешто да ви признаам, многу луѓе бараат, еве лично мене телефонски, бараат телефонски број од вас. Никако да ве добијат. Немам телефонот, пропадна ми последен пат таму на кал, на дупка и не можеме да го најдеме, и ден денеска не може да го најдеме. Ако сакаат да ве најдат и да ве ангажираат, им беше на нив, како да ве најдат? Па преку други свете, преку него може, преку Може преку мене. Деца може да не најдат и да. Имам и куче што често оди до градо и назад се враќа кај нас и преку кучето примаме пораки. Праќате ли пошта по него или? Па праќаме пошта, да, има си торбичка оно закачено на него и преку него исто праќаме. Е, така, тоа е добро. Е, сега друго прашање што сега го заборавив. Дали спремате нешто од тоа што го свирите, како да го издадете на... Сега не знам што е веќе популарно, седињата и тие полека одумираат. Па да ти кажам, ако планирате на што ќе го издадете и кога тоа може да се очекува? Немаме план, до сега не сме размислували за такова, имаме многу за учење. Прво имаме многу за прошетка низ сите градове, па здравје, понатам ќе видиме што прилика се покаже. Тоа е па и доста сериозна работа, треба опрема, треба постабилност за тоа. Па здравје, ќе видиме кој ќе покаже време. За Македонија знаеме, а за надвор од неа нешто, некој сличен проект да музицирате? Па може таа зима што иде, може ќе идеме некаде, ќе прошетаме така со една иста идеја. Па у Африка може да фанеме таму по некои племиња да видиме што свират они, што учат таму. Па и ние да споделиме што имаме од тука. И така. Добро, да, имаме гледано фотографии кај вас дека и сте биле некош вие на некои такви места. Па имам, да, имам идено по, да, по џунгли, по пештери длабоки имам влазено. Идеме, да, идеме по Фиџи, по Фиџи по островите таму имаме работено со бродови, со црвени риби имаме фатено. Еве го тука и главен ли? Дали некој писмо, дали носи лејди. Лејдица. Добро, нема ништо по Нема писмо, значи да, обично, да, обично ги закачаа тука. Има си каишки, ги закачаа тука писмата и стигаа до нас така најлесно. Супер идеја. Да. Добро. Еве го пријателот Јосип од Словенија, и он ќе каже нешто. Јосип, дојди, кажи два збора, брат. Тука е Јосип, да ни се представиш. Здраво, здраво. Јас се викам Јосип, од Словенија сам, од Љубљана. Научил си делчевски, каменички? Знаеш малку наш дијалект? Знае, па. Научил те е Влатко? Да, импровизирам. Мало српски, мало словенски, мало македонски, југословенски. Им се придружи на нив и гледаме и знаеш исто и ти како нив доста добро македонска музика да музицираш. Да, да. Сакам многу македонска музика, и бугарска, и српска, и грчка, све е Балкан, тоа е мој дом. За нас тука, за овој крај, што ќе кажеш како луѓе, какви сме? За нас како луѓе, што ќе кажеш? Какви се луѓето овде? Што ќе кажам? Е, овде Делчевци, Каменичани. Да, па, што прво? Убава вам е природа и чувајте традиција. Тражим кемене, а нема кеменџи. Значи, треба кемен. Да, шта е тоа? Нема кеменџи. Добро. Ајде, луѓе, свирајте мало. Така е. Благодарам многу. Тоа е тоа.